Во пресрет на велигденските и првомајските празници на добиточниот пазар во Облешево, трговците денеска најголем интерес пројавија за јагнињата и јарињата. Меѓутоа, иако побарувачката беше поголема од вообичаено, тоа не влијаеше сточарите да постигнат повисоки цени од вообичаените во сезоната. Јагнињата се продаваа по 140 до 150 денари за килограм, зависно од големината, односно тежината, а јарињата по 120 до 130 денари за килограм жива мера. Овие цени не се по мерка на сточарите, но и не делуваат стимулативно врз зголемувањето на добиточниот фонд. Моментално денеска гледам дека се продаваат по 120, 130 динара жива мера јаре, а за јагнињата околу 140, 150 жива мера. Мислам дека ниска и дека не е исплатливо да се чува стока за тие пари, значи за таа цена воопшто не е исплатлива е да се чува ситен добиток. Одгледувачите на свињи се жалат дека покрај ниската цена од 100 денари за килограм жива мера нема купувачи. Тоа значи дека ќе бидат принудени да ги продаваат на трговците кои вообичаено уценуваат и ги симнуваат цените под нивото на рентабилното работење. Цената на прасињата за одгледување се движеше околу 3000 денари, зависно од големината и од расата.